Добро вечер, Евена назад во музичка култура, во последниот настан од трите настани поред, кои што се случуваат во Младинскиот културен центар, поточно во кино Фросина. Музичка култура настан што ова година е посветен на творештвото, работата или представување, промоција, запознавање со авторството на тројца музичари кои што работат во полето на електронската музика. Првата вечер го имавме Виктор Ирвин Иванов. Вчера се дружевме со Мирко Попов. Овој пат вечер вас со нас го имаме Горан Атанасовски Роботек. Инаку ова е програма на Локомотива Центар за нови иницијативи во уметност и културата. Се реализира во рамки на проектот програма на Локомотива во кино култура, проектен простор за современи изведувачки уметности и современа култура и е поддржана од Министерството за култура. Вака додека чекавме да отидеме во етер, односно во живо, имавме еден многу интересен муабет со Роботек, малте не вака не прекина, као ајде дечки време е да почнеме. Така да иве сега ќе продолжиме да си разговараме околу истата тема, меѓутоа од аспект на тоа што значи да си продуцент во Македонија, кои се почетоците на Роботек и на кој еден би рекла од најрепрезентативните или најавтентичните автори и продуценти на македонска музика, кои што работи од раните почетоци на 90-тите години. И има еден куп авторска музика, дел од неа издадена како студиски албуми, 4, еден куп други EP-а и синглови, меѓутоа и еден куп музика која што е неиздадена, а дел од неа ќе слушнеме и вечер. Роботек, драго ми е што си вечер со нас. Здраво, Вики, фала вака за убавиот вовет. Па, што значи да си продуцент во Македонија? Вака ќе тргнам ја само од себе, ајде. Пошто за мене правењето музика е дел од, да речеме, најраната младост, некој дел од некоја секојдневие и некоја спонтана, како да кажам, проекција на самиот себе во рамките на тоа. Не го гледам како ништо посебно, токму заради тоа веројатно и немам многу изданија конкретни како изданија. Туку имам направено еден куп музика, кои што се, како да ти кажам, дел од секојдневна потреба, не баш секојдневна, али од време на време потреба да се реализирам во рамките на тоа, и тоа го сметам како едноставно своевиден мал ескапизам, кој што со години ме следи како дел од мене, и тупа е да речам забава, меѓутоа и забава. Кажи ми, да, за почетоците. Например, јас, првото нешто што го знаме, Веселиот радиокасетофон, тоа е ствари прво издание, твое официјално прво издание за издавачката куќа PMG Recordings. Така. И тогаш со тоа издание, кој што се вика Macedonian Class of 1999, практично може би и првата компилација која што ги обедени сите тие така млади луѓе кои што почнаа да продуцираат, односно продуцираа веќе некое време, меѓутоа издадоа првпат, излегоа на виделина дека е, имаме тука некои нови луѓе кои што прават некоја многу добра музика. Па тоа е реално време, ја веќе долго време претходно работев музика, не само ја, како што кажа и другиве познаници, некои не ги знам луѓе кои што беа на таа компилација, да речеме, собрани, некои и не беа, се едно, имаше една огромна група на луѓе кои работевме уште, да речеме, некаде од 94-та, 5-та година, ако тргнам од сам себе. Ние бевме спецификата на таа генерација и на тоа издание, што ние бевме дело до на една група на луѓе која што виде во компјутерот музичка машина и во таа една своевидна креативна рамка, заради тоа што во тоа време да направиш музика на компјутер не беше као денеска. Денеска е тоа, у ствари, нема никаква рамка. И со самото тоа предпоставувам дека луѓето се вратија на машините повторно, заради тоа што креативна рамка и неможност да постигнеш све до крај како што треба, у ствари ти создава нели креативен елемент со кој што полесно може да се раководиш правејќи музика. Ние тогаш, ја пред се, работев на тракер програми, така се вика, тоа е секвенцер и семплер во исто време. Своевиден, луѓето кои што се упатени во ова, го
знаат под името на патерн секвенцери, така се викаат тие. Всушност рита машините работат на тој начин, тоа се пали гаси тип на секвенцери. Така да имаш звук, тракерот беше специфичен по тоа што вака идеше нагоре, како ленти, затоа се викаше тракер, и на него можеше да во 4 канали тогаш наредиш звуци по таймлайн и да направиш музика во една релативно ограничена средина. Така да тоа самата ограничувачка, да речеме околина во која што се работеше во рани 90-ти за нас, освен што беше поевтино да се работи, беше и, како да ти кажам, предизвик да видиме што можеме повише да извлечеме од тоа што таа околина ни го дава. Така да и до ден денеска сум, како да кажам, верен припадник на таа групација на луѓе која што компјутерот го користи како извор и креација на музика електронска. Што се случи од 90-ти до сега, поминати се нели 20 и кусер години, техниката е напредната, а освен тоа, мислам, и твојата музика секако е продукциски многу добра, не само музички, а исто милуваш да се бавиш и со некакви аналогни, не знам како да ги наречам, gears, кои што и сам си ги правиш за да го модифицираш, односно креираш специфичен звук кој што е баш твој и препознатлив. Па, право да ти кажам, ја во последно време и купив некои машини екстерни, повеќе чисто ради фетиш, некои стари ефекти од 90-ти години, кои што се користеа во раните технопродукции. Меѓутоа, сето тоа го користам чисто да речеме правам некаква звучна кулиса, која подосна повторно ќе ја вратам во компјутер и во таа околина ќе ја доработам. Е, сега, компјутерите тогаш и компјутерите сега се многу различни во однос на тоа како функционираат како машини во кои може да се прави музика. Нивната употребнива вредност денеска е толку многу голема во однос на тоа дека имаш VST плагини, имаш многу програми за работа. Така да таа креативна рамка што ја зборев претходно како предност, у меѓувреме се растопи и стана на некој начин контрапродуктивна од проста причина што сега што и да сакаш можеш да направиш и во тоа море од можности, најчесто луѓето се губат и не ни прават нешто како што треба или најчесто прават глупост. Има луѓе што прават одлични работи, користејќи ги можностите. Јас се трудам да го одржам оној дискурс кој што го имав и предходно, ограничувајќи се сам во рамките на специфичен софтвер кој што се вика Fruity Loops, кој што самиот по себе исто стана многу мокен. Меѓутоа, ја поради тоа што веќе имам фатено замаец, да речеме, во една моја рамка која што со години ја користам, успевам во тоа море од можности да не се изгубам, туку да се држам до некоја креативна, да речеме, рамка која што ме води низ годиниве во ова, ете, пак ја кажам, бурно море од можности на дигиталната продукција која што се отвори последниве 10 години посебно. Да, една последното издание практично Recycled од лани беше некаква интересна соработка баш помеѓу Локомотива, PMG Recordings како издавач, односно PMG Tanz Digital и тебе како еден, ајде да речем, мини албум, односно EP. Па EP, да. EP. И она што сакам да го споменам е интересно тоа што го правиш е што знаеш да земеш некои познати траки кои што ги обработуваш и создаваш нова песна или ново авторско дело. Затоа и се вика Recycle, да. Заради тоа што земав, тоа не е нешто што ја не е ново, напротив, тоа е најстариот, веројатно, и прв начин на правење на електронска музика, така што зимаш семплови, а тоа никогаш не сум го правил предходно. Угладном си создавав свои лупови и звуци со кои работев, меѓутоа на ова издание решив да земам не само од познати траки лупови, па да ги претопам во моја некоја музика, да ги рециклирам одново, користејќи еден специфичен начин на слайсинг, се вика тоа, значи ги исечеш по бит парчињата од некој луп што си го извадил од негде и подоцна ги разместиш во контекст на нешто што ти сакаш да го добиеш. Ја во овој случај се трудев што е можно по-рандом да работам, па кога ќе дојдам во одредена точка кој тој рандомнес ке можам да го сублимирам во конкретна музичка форма, тогаш да почнам да го конкретизирам. Так, затоа и се вика Recycled. Таму има и на Recycled Machines, таа трака која што е насредирана на EP-то, електро, имам земено практично излајсано цела машина една голема, која што, пошто ја се бавам исто така и со аудио фор видео, јас сум саунд инженер пред се по вокација, музичар, ајде да речем, од забавната страна на животот,
така да успеав да искористам од знаењето што го собрав работејќи како аудио-видео инженер, некои идеи, значи користејќи звуци за видео, да извадам дел од тие звуци и да ги имплементирам во музика. И тама има цела машина која што цело време врти како ритам под песната, користејќи ја таа методологија на цепење на одредена звучна кулиса по ритам, за да добијам од нешто што е хаос, конкретна музичка форма. Ето да. Така. Например, тоа во, да речеме, се случува, еве сега, например, јас кога сум во улога на диджеј и кога имаш пријатели продуценти, си имаш и дел од таа неиздадената музика и која ќе пуштиш во право време вистинска трака, има многу позитивни реакции, посебно на твојата музика, и сите како, еј, што беше ова? Али од овој момент на рециклирање, едно од последните, да речеме, препознатливи нумери, која што е доста добро примена од публиката, беше Војна на Архангел, каде што луѓето кога ќе препознаат нешто од порано, ама го слушаат во тотално друг контекст и во некаков друг аранжман, не ми е јасно што се случува, али многу добро има позитивни реакции. Предпоставувам и тоа на таков начин изработено на овој што го спомнам. Еве, за Војна конкретно, ја, например, не сум бил љубител на Архангел предходно, нити па сум слушал премногу, ја, рок-н-рол и обште, нју веви, целата таа музика која што... Например, кога бевме ние копилјаци, не сакавме да слушаме гитари воопшто, ги сметавме за нешто што е обсолит и тотално, дури радикално ги одбивавме музика која што е гитарски ориентирана, за да подоцна се опуштам и слушам сега секаква музика. Нема врска сега да не ја ширам приказнава. У секој случај, јас сум веројатно еден од последните, како да кажам, фанови, на последните нови фанови на Архангел. Некој ја постираше таа песна на интернет пред години, во контекст на тоа што се случува и во Македонија и во светот, ја заслушав и многу ми се допадна. И сватив дека има огромно парче на почетокот, кое што парче нема ритам, нема ништо. Можам да го земам и да му поставам ритам. Исто така, сакав да ја пуштам песната, пошто ми се допага. И голем дел од музиката и што ја правам понекогаш, е често за да надополнам свој диджеј сет со некоја оригинална моја музика. Затоа не ја не издавам, во принцип, повеќе ја третирам како алатка во диджеј сетови. И така да во овој случај се работи со комбинација од многу работи, али пред се и допадливост моја од страна на музиката на Архангел, посебно тој ми се чини од вториот нивен албум. Тој цел албум многу ми се допага и мислам дека е, да речеме, едно врвно дело на македонската рок-н-рол музиката, да ги свалам Архангел. Они се бенд кои што, пак ја кажам, као помлад, увек ми биле, ај се Архангел, нешто, а оваа песна е, мислам, ја без дозвола го направив тоа, чисто за да можам да ја пуштам на журки, не ја издавам, не ја продавам, ништо, може би во иднина би побарал дозвола од господинот Вртев, да може би ја издадеме или некако да ја вообличиме во некакво издание таа песна, иначе се е чисто као, ете. Да, одлично. Као својевиден... Ете, и таа, и Кокета, и мини калкулатори од Крафтверк. Да, има такви ствари познати, кои што увек сум сакал нив да можам да ги убацам у диджеј сет. Некад сум можел, некад сум не можел да ги измиксам такви какви што се во оригинал, пак и ги сведам во некоја форма, пуштачка, за, во контекст на тоа што го пуштам во моментот. Кокета е малце така, раф верзија. Да. Електро, затоа што тогаш па и сега веќе пуштат таква, да речеме. Али работи на подиум. Фала ти. Кажи ми, еве го спомна, мислам, другиот дел од твоето, мислам, твојата професија како инженер на звук, ако би бил тој автентичен превод на македонски јазик. Па, веројатно, колку, тоа е. Мислам, што конкретно, дали сакаш нешто да споделиш од тој дел од твоето бавење и колку тоа ти помагна продуценски да бидеш подобар во... Па тоа ми помага креативно, веројатно, поширок да бидам, заради тоа што работејќи звук за слика, што е нешто сосема друго од музика, иако сум работел и музика за филми, за реклами, ама тоа е друго нешто, ние го викаме тоа тонец, тон мајстор, да речеме, иако е тоа, у суштина мислам, ка тон режија би била, тонска режија би било најсоодветен превод, меѓутоа ја сум и тоа и дизајнер на звук, исто така. Повеќе кај нас у принцип на запад, на пример, има за секоја од тие дејности посебен човек, ама кај нас пошто мора еден човек све да заврши, па научуваш све од тоа.
Тоа ми помогна креативно да проширам, да речеме, една слика, убацувајќи звуци и уопште делот та, да речеме, работна некоја, како да кажам, некоја форма, префрлувајќи ја во музичка и така проширувајќи ги своите траки со нови звуци внатре, правејќи ги поинтересни, да не бидат само чисто ритами и сајзери и уште нешто, нема ке додадам и некои од тие фолис, така наречени. Ја приметив дека тоа е и мода во последно време, налетав на некои семпл банки кои што се кажат фолис лупови, правени од разноразни звуци кои што се за филм, например, меѓутоа сведени во ритмичка форма, за да можеш да ги ставиш у трака. Да, тоа со години ми го правам, чисто онака спонтано ми дојде да ги спојам тоа као занает и ова као забава. И сега веќе, мислам, зборуваме за убавото, за авторското, за креирањето, а не може да не споменаме за контекстот во кој што, и условите во кои што се работи, пошто сепак, она, дали можеш да ми кажеш, еве, ти како автор, музичар, во какви се тие услови во кои што твориш, посебно сега во пандемиски услови? Па сега, како да ти кажам, во пандемиски услови, дома си работам, имам она homemade, што се вика мало студио. Јас со години работев, за разнораз моментов не работам, слободњак сум, да речеме. Меѓутоа, со години имав шанса да работам во простори, каде што, освен како професионално ангажиран саунд инженер, сум, може ли мојата музика, ако ништо друго, барем да ја проверам во акустични сред, во акустично среден простор, како она звучи. Е сега, од аспект на финансии, ја имав среќа да речеме во пошироката околина кај нас се етаблирам и како артист и како диджеј, без да морам да издавам плочи и CD-а, туку мојата музика онака по некој DIY панк пат да стигне до разноразни менаджери на клубови и слично, и они да ме викаат мене во главно во балканскиот простор, многу често да ме викаат да пушта музика, и тоа како артист мене ми овозможуваше, освен да заработам пари, добро да си проаѓам и едноставно некако, појма немам како да ти кажам, на страна од работата што ја работев као day job и саунд инженер, ме правеше поприлично исполнет као артист, не ми требало никад повеќе од тоа. И заради тоа веројатно и немам нешто плочи и дискови, не знам, издадени за некакви светски лейблови, него сето тоа се сведе на конкретно живеење на музиката низ моите диџејски и лајв настапи конзистентно. Е сега последниве година дена све стои. Така да од тој аспект многу тешко се турка таа работа, заради тоа што ја решив да се вратам комплетно на музиката, го напуштив тој занатски дел. Само што решив да се вратам на музиката, све застана. И сега... Не сакам да кажам, ти ги превртев джебовите набор да направам слонче, ама пошто ветив дека ќе го направам тоа, ама ете, отприлика таа е ситуацијата. Пошто не работава за успех и среќа, работата дека стварно пусти една сцена која што треба малку посериозно да се третира и да се подржи, пошто тоа што се креира тука е многу битно за современата уметност и култура. Како што и самата знаеш, тој, да речеме, бизнес аспект кај нас никогаш не бил, да речеме, како инфраструктура воспоставен и граден. Секогаш се сведувало на одиш у клуб, се договараш со газда, дали некој фестивал ќе се направи, зборам за техно музика. Сега за рок енрол и за ова ипак има фестивали и све. Меѓутоа, ние останавме на тој полупанк принцип на работа, ако може така да се каже. И тоа така и остана. Така да рачунај сега со вирусов тоа у каков ендек отиде. Тоа да благодарение на тебе, да речеме и луѓе како тебе кои што ете туркат, па и на Мирко и на некои луѓе кои сепак полека некаква инфраструктура градат, за оваа музика успеваме по нешто да истуркаме, да речеме, као работа. Иначе, институционално, оваа музика овде никогаш не заживеа, као, например, во Европа, каде што тоа одамна е огромен бизнес, милионски, да речеме. Да, за жал. Се надеваме дека тоа ќе се смени, а? Па да се надевам, не знам што ти кажам. Кај нас не е сам, мислам, као што и целата држава, така и не мислам, музикава. Не надеш, него засукување ракави и прајање на ракави, да, нови простори, механизми, можности за работа и така натаму. Вечерва, со што ќе ни се представиш? Па со, главно со неиздадени некои песни, дело таа една широка палета на музика што ја користам као диджеј да ги пополнам своите сетови и нешто што го правам затоа што ми иде да го правам.
Супер. Повели, и ти благодарам многу што ете ја прифати поканата и што ќе можеме да те чуеме вечерва во музичка култура. Ја ти благодарам, малце со маскава ми е тешко да ги формулирам реченици, бе, па може да бев малце. Так. Јас мислам дека добро се слушав. Доволно бев јас. Да, добро. Фала ти. Ајде. Bye.
what you drive, and I said, Bugatti. We'll be right back.
zajedno.